Еве 20 години од историскиот ден за македонскиот ракомет и македонскиот спорт воопшто, што ви паѓа на памет прво кога ќе се спомене тој ден? Па, прво дека тоа многу важен датум во нашите животи. А исто така датум кој го запишан во македонската спортска историја. Мене ми е драго што бев дел од сето тоа и фала му на Бога што бев дел од таа една толку успешна генерација која го донесе првиот голем успех на Македонија. И незаборовно и уникатно чувство, тоа е. Игравте со екипи како Крим, како Аква, како, не знам, Монтекс, Лублин, беше Валенција, па Ларвик, Херцеве. Кој бранавте на поголем дел од преварите? Кој играч од противничките екипи беше најтешко да се игра? Па многу играчи низ играњата во Лига на шампиони, навистина имаше неверојатни плејада на добри играчи. Игравме против Морскова, во Лига шампиони игравме против Ања Андерсон. Скандинавските играчи, во тој период сега гледам дека Тонја Ларсен е на клупата на Норвешка. Да, значи многу играчи, многу добри голмани исто така. Крила, така да навистина не можам да издвојам, но беше тешко да се игра затоа што практично секој надпревар за нас беше дерби. Немаше лига, туку има беше на испаѓање, значи во тој период играш дома, играш во гости, се обидуваш да ја достигнеш предноста дома и така. Но сакам да речам дека ни се посреќи, фала му на Бога што еве успеавме таа генерација. Со многу напор, со многу дисциплина, со многу посветеност да го оствариме сонот на сите нас, со тоа и сонот на многу спортисти во Македонија. Паметите ли што вие како капитен им кажавте на вашите колешки и соиграчи на оној последен натпревар во Скопје на која што освоивте титулата? Јас паметам дека во карантинот на средно водно дојде Трифон и не охрабри многу. Имавме во една соба поголема се собравме. И не мотивираше дека не треба да играме под притисок, дека да, шансата е голема, но сепак дека треба да се изгине на терен, а каков ќе биде резултатот, продолжуваме и понатаму, независно од резултатот. Јас немаше потреба од некаква дополнителна мотивација, освен да се издржи тој притисок што го имавме. Но секојаш ќе кажам дека кога влеговме во салата и кога со екипата излеговме на терен, тоа веќе се знаеше дека мириса на победа, дека мора да се освои титулата сега, затоа што има извонредна разлика, да речам, дефицит од два гола само во Скопје, што е надокнадливо. И навистина, реков сега или никогаш е моментот. Фала му на Бога што испадна дека тоа е денот кога ние станавме шампиони. Вие се стега дел од рководството на ЖРК Вардар. Господинот Костовски најави дека овој Ѓорче Петров ќе ги наследите сега титулите на Кометал. Како ќе биде сега да сте ривали со тој клуб што доживеавате две зени моменти во вашата кариера? Знаете како гледам на ова. Тоа е еден многу хуман и спортски гест од господинот Костовски. Без историја нема иднина. Мене ми е драго што Ѓорче Петров, тоа е мој клуб, тоа е, ние почнавме од таа населба. Јас таму живеав кога дојдов од Србија во Скопје. И ми е драго што господинот Трифо Константски се одлучи на ваков чекор. Тоа е мотив повеќе за сите луѓе што се вклучени во тимот. Се надам дека ќе биде мотив повеќе и за општината во која припаѓа клубот, да помогнат да се врати тимот на старите патеки. Но јас сум во Вардар сега. Тоа е исто се надевам на успех на мојот тим, но сега денеска сме тука да говориме за Комет или за Ѓорче. Сметам дека е добар потек, дека посебно ми е драго што моја клубска другарка со која освоивме Лига на шампиони е таму, незиниот сопруг се навистина посветени во сето ова и сметам дека кога господинот Костовски одлучи да го направи ова, треба да си додадат една звездичка на амблемот па да продолжат понатаму. Благодарам и да се гледаме на следен јубилеј. Се најдобро, се гледаме.